и Тарпејо, претставник на македонската шегобина мудрост. И Тарпејо е познат лик од македонските народни приказни, за кој се верува дека потекнувал од село Градешница. Тој бил сиромашен селанец, кој се одликувал со извонредна снаодливост и на духовит начин се справувал со незнаењето, мрзеливоста и ароганцијата на луѓето. Приказните за Итарпејо за првпат се јавуваат за време на отоманското владеење, во средината на 19-тиот век. Прикажан како спротивен лик на османлискиот Насредин Оџа, Итарпејо, како позитивна фигура под слично име, се сретнува и во народните приказни на другите балкански народи. Преку приказните за Итарпејо, населението во Мариово нашло начин да извлече поука од нечие незнаење или глупавост и да ја пренесе лекцијата на идните генерации. Подоцна, тие приказни се регистрирани во делата на многу автори, од кои најпознати се тие на романсиерот и раскажувач Стале Попов, 1902, 1965 година.